Повеќе од 500 апликации пристигнале до владата за огласот преку кои треба да се пополнат 159 раководни места во државата. Владиниот портпарол Александар Георгиев информира дека владата е задоволна од големиот интерес на граѓаните. Во игра влегува амбасадорската фотелија за Отава во Канада. Георгиев повтори дека со огласот владата ги бара квалитетните луѓе, без разлика на партиската, етничката или верската припадност. Ние сме задоволни од одзивот кој што е на огласот. Од вчера е предвидена и нова позиција за амбасадорско место во Отава во Канада. Апелираме оние кои што се чувствуваат способни и квалитетни во наредните 7 дена да искористат можности да конкурираат за апликација за раководење со оваа позиција. Инаку, досега има над 500 апликации од квалитетни, способни лица. Во најголем број се за позициите државен секретар во министерствата, но има и за директор на агенцијата за вработување, за директор на спортската сала Борис Трајковски, поголем број на позиции од областта на транспортот и врските. И уште еднаш апелираме сите оние кои што се квалитетни и способни, имаат волја, чувствуваат дека можат да раководат со определена државна позиција, да искористат можноста и да се стекнат со право да бидат избрани да раководат со реформите и со институциите. Огласот трае до 30 јуни. Се бараат 6 амбасадори, 8 воени аташеа, 15 позиции на државни секретари во министерствата, на 20 директори на места на централни државни органи, како и 20 на позиции на директори во научните установи. Владата нема законски обврски на оглас да ги бара можните носители на тие јавни функции, но оваа практика се тврди се применува за да се избере најдобриот, а можност да има што поголем број луѓе. Политиката кадри за јавни функции да се бараат преку оглас ја продолжува и собранието. Институцијата огласи 35 места, се бараат председатели и членови на управни одбори во агенции и членови на комисии. Празни се местата на највисоките раководни позиции во Агенцијата за регулирање на железничкиот сообраќај, но на ваков начин ќе се изберат и петте членови на програмскиот совет на МРТВ, но и комисиите за заштита на правата на слободен пристап до информации, комисијата на Агенцијата за пошти, комисијата на Агенција за електронски комуникации. Иако сега се пополнети, огласени се и местата на членовите на антикорупцијската комисија, случајот на директорот на дирекцијата за заштита на лични податоци и уште други десетина чија замена ќе следи откако нимки им истече актуелниот мандат.